Здраво живо, а јас сум Димче, добро дојдовте во уште едно мое видео. Овој пат ви го покажувам каменот на мудроста, или дупен камен, или каменот кој што лекува, каменот кој што ја чисти вашата енергија, а се наоѓа после црквата Света Недела, над манастирот Свети Димитрија, после Велес. Магично место и црквата и околината, после ќе ви ја покажам. Преубаво, магично место. Значи, прекрасно е средена, има место за седење, место за одмарање, но најголемо богатство тука е овој дупен камен зад мене, или камен низ кој што треба да поминете три пати и тој да ве прочисти. Ова е црквичката која што се наоѓа на врвот од карпата. Преубаво е средена. И од тука од црквичката право горе се оди накај каменот. Па ајде одиме до каменот. Самата патека до каменот мислам дека ќе ве препороди. Значи, каменот е поставен после црквичката Света Недела над клисурата на реката Тополка, на преубаво место. Ова е пристапниот пат до каменот и е преубав. Ова што гледате пред вас е самиот камен. Има кратко пешачење од црквичката до каменот, околу 100 метра. Меѓутоа, видете само колку е убава и околината, иако е сега почеток на зима, декември месец, сепак е се убаво, полно со карпи, со природа, со животворна енергија. Значи, еве го и каменот. Полека се доближуваме до каменот. Значи, овакви камења се наоѓаат на повеќе локации низ Македонија. Еден од тие е секако и Велес, како стар град, како можеби еден од најстарите градови на овие простори, го има овој камен кој што опстоел, кој што луѓето го посетуваат и кој што имаат многу убаво искуство. А ова е погледот од каменот на преубавата клисура на реката Тополка. Значи, во секој случај да немате никаков проблем, дојдете тука да се исчистите од енергијата која што ви е налепена негативна, да видите оваа убавина и да уживате. Ајде сега одиме да поминеме низ каменот, значи се мине три пати. Ајде одиме да поминеме. Еве, сега сум внатре во каменот, како што гледате. Треба само да поминете низ овој отвор. Гледате, одма се осеќа поубава енергија, значи, не знам, магијата на природата, на енергијата која што ја запоставивме е многу убава. И би сакал сите да ја осетите. А тоа можете секако да го направите при посета на овакви места, но ве молам, луѓе, кога доаѓате на овие места, покажете почит, покажете почит кон природата, кон овие стари енергии. И верувајте, ќе си отидете дома побогати, со убава енергија и со здравје. Ајде да поминам ја уште два пати. Гледате колку е тесно, треба да бидете многу внимателни. Но е, веќе ова. Поминувам и трет пат. И веќе се осеќам освежено, реорганизирано. О, се надевам се гледа на мене. Јас уживав во ова мало чистење. Го препорачувам на сите. Вас ви благодарам што бевте со мене во уште едно мое видео, а ние се гледаме во некое мое наредно видео или низ нашата убава Македонија. Поздрав и секое добро!